Лош ден имало денес во Клиничката болница Штип. Регистрирани се дури четворица починати, тројца се од Штип и еден од Кочани. Најмладиот има само 41 година, а најстариот одвај 70. Сите починати се со дијагноза удар, и тоа три срцеви и еден мозочен. Зошто срцето и мозокот убиваат толку многу во овој период од годината? Па, ризикот се зголемува со прејадувањето, со употребата на лоша храна која содржи многу масти, посебно кај ризичните групи, и по она што можеби е многу важно, тоа се често луѓе кои не си ја знаат здравствената состојба доволно, не се биле скоро на лекар, не си ја знаат, не го знаат ризикот од ваквото прејадување, од лошото однесување, или пак свесно влегуваат во ризикот и последиците се фатални за нив. Ова е медицинското објаснување, но граѓаните смртта Асазден ја поврзуваат и со нешто друго. Според мене најголема е немаштијата денеска. Немаштијата, луѓето немат пари дома, проблеми се стварат и мислам дека тие се стресове најголеми за во денешницата. Живото не е баш како што треба и стресове добиваат, такви работи. Од почетокот на годината во Клиничката болница Штип се потпишани дури 16 посмртници. Лани за една година дневно по еден од болницата се изнесувал мртов. Бројот на вкупно починати е 336. Од нив 112 биле пациенти на нервното одделение, а 224 на останатите болнички одделенија.